Нема валјда да ги ставаме секогаш децата изолирани да живеат. Не размислувајќи дека несоцијалниот живот и интровертноста кон нели компјутерот и сето тоа, па носи па други понатамошни реперкуси врз растот и развод на тоа дете. Значи, ние мораме да размислуваме многу пошироко од дали да се вакцинира или не, ковид да или не. Значи, детето треба да се вакцинира само заради тоа што гледаме дека не завршивме со болеста. Таа пак ни се повторува.